Битката за лекот Три кафта на Игор Пехчевски прерасна во јавно препокување и нови обвинувања од него. Тој во најновата порака за болните од цистична фиброза прашува зошто асоциацијата која треба да се залага да има лек за сите му свртала грб. Порача дека и покрај поделбите нема да се откаже. Жали што не се избориле за еднаквост помеѓу нив. Овој демант е упатен од 12 луѓе што го земаа лекот. 12 луѓе што го земаат лекот, овие другите сите до 68 се плашат да проговорат. Мислат дека ќе бидат сватени од македонската јавност многу погрешно. Сакат едноставно се плашат да си ја кажат нивната здравствена состојба. Тој предупредува дека третманот кон него на клиниката и натаму бил лош. Вели дека дури му повикале и психијатар. Дојде со фиксниот телефон, на телефон беше психијатар. Ми даде да разговарам, човекот ми кажа дека нешто бил спречен, знаете, празници е, го разбирам потполно, но кога те присилуваат да идеш на некое место, да му правиш на некој човек нешто што не му е потребна некоја терапија, јас и така пијам по 40 капсули со секој оброк. И овие што ги земаме во странство, Декас плюс додаток во исхраната за цистична фиброза. Ние немаме никаква потреба од психијатри и психолози. Директорката Фуштик ги демантира обвинувањата на Игор. Според неа, неговата здравствена состојба не е толку лоша и може да се одржува стабилна со венска антибиотска терапија, додека се чека да пристигне лекот за сите пациенти заболени од цистична фиброза. Почнавме со терапија кај пациенти кои се во потешка состојба, односно кои имаат капацитет, форсиран експираторен капацитет околу 40%, неговиот е околу 70%, меѓутоа му реков дека кога ќе има терапија за повеќе и за пациентите со умерена белодробна болест, ќе добиеш терапијата. Не можеме ние да излеземе како професионалци, вие мислите дека е само Игор, има и други кои сакаат попрво да дојдат до таа терапија, меѓутоа ако излеземе од нешто од критериумите кои сме ги поставиле, тогаш ќе се направи хаос. Инаку од Асоциацијата за цистична фиброза се оградија од изјавата на Пехчевски. Тој вчера објави дека директорката на детската клиника од почетокот не е во добри односи со него, поради тоа што преку медиумите и социјалните мрежи постојано алармирал за својата тешка состојба и го бара лекот Три кафта.